Водени топови, железни барикади, полициски кордони во неколку реда и специјалци наоколу. Вака се обезбедуваше собранието, владата и другите институции во времето на антивладините протести на Шарената револуција минатата година, кога многу згради и споменици беа гаѓани со бомби од боја. На снимките се гледа како специјалци удираат по демонстрантите. Демонстрантите често пати не можеа да стасаат до институциите каде што имаа најавено дека ќе протестираат. Активистот Демијан Хаджи Ангеловски од Шарената револуција вели дека за време на тримесечните протести имаше денови кога не можеа ниту да се доближат до парламентот. Но минатата недела, демонстрантите што упаднаа во парламентот и предизвикаа хаос беа прилично пријателски дочекани од полицијата. Протестирачите, демонстрантите се гушкаа со припадниците на Нейбър и на полицијата. Тоа беше шокантни слики за почеток. Тука се гледаше активна соработка помеѓу полицијата и протестирачите, односно изгледаше како да МВР им помага на протестирачите да влезат во собранието. Според еден од лидерите на Движењето за заедничка Македонија, Богдан Илиевски, во четвртокот се случи толпа која не може да се контролира. Се случи излив на бес, кој што не го оправдувам, ниту пак ќе кажам дека е возможно да биде разбран. Туку бес кој што не треба да се повтори, бидејќи насилството не е опција и насилството не е нашиот пат. Со продлабочувањето на политичката и обштествената криза во Македонија расте говорот на омраза, особено на социјалните мрежи. Според директорката на Хелсиншкиот комитет, тоа се должи на неказливоста, промовирана од надлежните институции. Видовме и дека, за жал, полициските структури при ваквите случувања не ги презема мерките кои што им стојат на располагање за да го спречат насилството врз претениците кои што беа присутни во собраниската сала. Наместо обиди за смирување на состојбите, особено по настојувањата на представници на држави и организации со кои Македонија активно соработува, иницијативата за заедничка Македонија ги продолжува протестите.